видов пазарна можност, а делумно тој социјален активист кој што живее во мене исто така не можеше се носи со предизвикот на тоа дека младите луѓе се осудувани така во една огромна земја. Дали некој ту публикува што прави Стијанко или не? Што прави? Кратко прави мисање на соби за любови прави. Досадно. Не. Не го прави. Обезбедувам место за секс, пе човече, каже ама. Здраво, дечки. Здраво, Македонио. Јас сум Блажа Аризанов од Струмица. Предприемач, бизнисмен и автор на книгата Белиот трофеј. Живееме во ера на технологија, на интернет, на гаджети на све и секој чекор, а сето тоа ни представува еден огромен потенцијален пазар кој што чека да биде адресиран со одреден производ или услуга. Техничко знаење од разноразни области секој пат ќе биде однака придобивка плюс, што ќе ви помогне да успеете било каде, па и во нашава Македонија, ете да речеме. Тоа нели ти рековме, тој страф од нели ти рековме, од критика од заедница, мора ние младите да го надминеме, за да, ако сакаме да постигнеме нешто. Поентава е, не да се плашиме од неуспех, туку да си преземеме лекција секој пат кога ќе нема да успееме во нешто, за да следниот пат бидеме уште подобри. Мора да се обидуваме повторно и повторно и поенергично од претходниот пат, поради тоа што колку да мислиме поинаку, нештата никој пат нема да ни паднат баш буквално од небо. Треба малце да се повлечиме, да не бидеме толку агресивни спрема законодавство, спрема структурни такви се аспекти и да им дозволиме на младиве да бидат креативни. Couples need a room, not judgment.